znamo da je sestrice i prime govorim za Verata, a Verata je osnovata od tvoja i izvira i preko ljubovta Božija svite dobrodetelji za koji svojima se mi prime. I nasproti, ovi je tri govori dobrodetelji, Verata namešte i ljubovta se mi prime postavljamo ovište tri značaj i dobrodetelji. A glava se, molitvata, osob i milostinjata, koji prv nekade i sada ovije tri dobrodetelji, nasproti ovije, so cel da pokaže da ne može da se postigne ni u ljubost za Božja, ni u ljubost za Boga, ni u ljubost za Božja, ako se ima veda u Boga. Zašto? Se znaje da ne može na Boga da mu se ugodi bez vera. Na Boga da se ugodila samo pred vera. I ponavljamo da je izvesti Boga reći samo za to, za ovije dobrodete za koji se ga govorite, je spomnene tako ponavljamo svoje učenje do razvila sveti imen ko ne govorite dela. Imeno broj veti za molitvata. Molitvata treba da vide sekade i na sekoje mjesto, a to pokažemo i za svoj odličen primjer. Iz nas sam se molio i pre drugite se molio, se molio da će je sestrice i primjer i koga vide oni je prijatelji prešlo ljubave protiv njih i patanatani i patanatani. I ne je samo što treba da se molime sekade, treba da se molime i u sekoje vreme. По прашањето на молитвата, кој вели дека треба да се создадат известни услови за молитвата, а условите за молитвата се треба да има покајание тајна, треба да има исто така во врска со молитвата, покајањето и аскетски живот. Некои па треба да се примени како еден аскет за тоа што кој бил епископ. Не е точно, браќа и сестри, зашто Свети Климен, за него, особено оние кои го истражувале неговиот живот, вела дека бил ангел во тело, што значи, уште потешка била неговата улога, да се биде меѓу верниот народ кој, од кој го гледал сите работи што не се во согласно со учењето на црквата и верата, да се остане доследен и ревносен во црквата и во верата. Ете, овие услови за молитвата говора за тоа дека во молитвата, меѓу другото, вели Свети Климент, што треба да бараме? Треба пред се да бараме очистување на нашите срца. Зашто без да ги очистиме срцата, без да ги просветлиме умовите, односно да не дозволуваме во нашите умови да влегуваат грешни мисли и помисли и фантазии, а во нашите срца да не влегуваат грешни желби, похоти, страсти, да не правиме грешни дела, не може да се постигне онаа молитва за која зборувавме, а тој инсистира на молитвата на заедницата. Имено, молитвата кога сами се молиме е тоа приватна молитва, а молитвата на заедницата е, браќа и сестри, кога ние ќе се молиме заедно на седите богослужби и особено потенцира во секоја недела и во секој празник треба верните да бидат на светата богослужба, на литургијата, зашто вели, на светата литургија се случува најголемото чудо, на светиот престол, каде што се коле јагнето Божјо, агнецот, Христос нашиот спасител, а ние, ако се молиме за време на евхаристичката молитва, односно времето кога благословениот леп се претвора во тело и благословеното вино се претвора во крв Христова, тогаш е најсилна молитвата. Нема посилна молитва од таа на која на литургијата божествена се претвораат благословениот леп во тело и благословеното вино во крв Христови, а преку нив ние, ако подготвени пристапуваме, ние се лекуваме од секакви болести, се разбира, ако предходно длабоко сме влегле во нашите души и срца и сме ги пронашле и сме ги ископале оние грешни мисли, помисли и грешни наши дела, браќа и сестри.
Водукотна ова нешто за кое сега зборуваме Свети Климент, значи накусо кажано, бил оној кој што сметал најбитна работа во животот е смислата на животот. Без смисла на животот не е животот вистинското нешто. Затоа и тој вели дека, ако некој мисли дека може да живее благочестив живот без да е знае верата наша света православна, тој е како човек што има и раце и нозе, ама нема очи и не знае кај да стигне и обратно, ако некоја знае верата наша света православна, а не ја практикува, односно не живее благочестив живот, тој е како човек што има очи, ама нема раце и не може да стигне, иако гледа дека некаде треба да стигне. И токму се овие битните нешта во учењето на свети Климент Окрискиот Чудотворец. Во попрашањето на овие нешта сакам, меѓу другото, браќа и сестри, да нагласам. Свети Климент Окрискиот Чудотворец толку го возлюбил Бога, што оставили татко и мајка и браќа и сестри, и се што тој правел, правел да му угоди на Бога и да го спасува верниот свој народ. Тој покажал и тоа дека никогаш за богатството не лакомел, затоа и својот имот го подарил половината на епархијата, половината на манастирот во кој тој живеел, свети Пантелемон на Плаошник. Исто така, свети Климент, браќа и сестри, цврсто стоел на становиштето дека треба да се описмени народот и да ја практикува верата. Попрашањето пак на свети Климента, Охридскиот Чудотворец, што се однесува и за другите битни работи во верата наша света православна, се вели дека тој никогаш не им давал на своите очи, на своите веќи дремка и на очите сон не им давал, затоа што постојано се грижел за својот верен народ. И така, доживувајќи 80 годишна возраст, тој оди во престолнината на царството бугарско да побара оставка од царот. Според некои учени се мисли дека затоа што царот подготвувал на просторите меѓу ромејската држава и Бугарија да отвори нова војна, а за такво нешто не бил согласен свети Климент, односно бил против пролевање на крв, но не му била прифатена нему неговата оставка, но не се случила ни војна, додека тој бил жив и така натаму. И токму заради сите овие нешта бил толку почитуван, сметан за свет, уште за својот живот. Сам си го ископал гробот, каде што и денес, кај неговиот гроб, се положени овие свети мошти што денеска ние ги целивавме на свети Климента. Доказ дека е големо светило се пред се светите мошти, браќа и сестри, кои ни ги разграба многумина, ама со тоа разграбување само покажаа до каде е Македонија, и до Егеот, и до Пирин, и до Софија, и така натаму, и така натаму. Сите тие нешта само говорат за големината на свети Климента. И исто така да нагласиме, меѓу другото, браќа и сестри, дека свети Климент Охридскиот Чудотворец секогаш се трудел да продолжи неговата мисија, неговото дело. И денеска се прашуваме дали ние во денешно време вистински неговите пораки ги преточуваме во живот и дело. Не, браќа и сестри, ако сакаме да ги преточиме, тогаш треба во сите установи во кои го носат неговото име на сите браќа Кирил и Методи, да биде застапено сето она што било застапено во времето кога тој ја основал Охридската школа, и како таму постапувал, таму, така треба се постапува и таму, а не формално само да се именуваат институциите свети Кирил и Методи и свети Климент и така натаму. И не ние да бидеме само формални
верници, како што вели Свети Климент, не само христијани по име, туку да бидеме христијани по живот и дела. Денес имаме уште еден празник, празникот на сите македонски светители, во кој спаѓа и Свети Климент, нашиот патрон, браќе и сестри. А тие светители, ние не ги делиме дека биле сите по род македонци, но тие на територијата на Македонија проповедале и правеле чуда, почнувајќи од Свети Апостол Павле, својата мисија, со неговите патувања во Македонија, придружуван од апостолите Лука, Сила, Тимотеј, потоа исто и Свети Матија проповедал, Свети Андре проповедал од апостолите во Македонија. Проповедале и други апостоли, двајца имаме пород македонци, апостоли, и исто така имаме и цареви од нашиот род, како што бил Јустинијан и така натаму, но и сите оние свети кои за времето на војните, кои за времето на востанијата загинале со вера за одбрана што вера и татковина, на кои не им ги знаеме имињата, но веруваме дека има многу и многу свети на кои треба да им се помолиме и денеска да ги спомнеме преку молитите на сите свети и на Свети Климент, архиепископот Охридски, патрон нашата Света Црква, Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилувај ни и спаси ни нас грешните. Амин. Хвала Богу. Завршува директниот принос од Светата архиерејска литургија по повод празникот на Соборот на сите светители и јубилеот 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Архиепископот Охридски македонски господин Стефан. А потоа ќе продолжи литургија и причесната ќе се дели најпосле откако ќе се даде